Во Дневникот на регионалната телевизија У2 ке гледате. Село Горенци наскоро ке добие канализација, а се решава и проблемот со водата. Изградбата на новата плажа кај Подмолје треба да почне кон крајот на ова или почетокот на идната година. Жителите на Ботун му ги кажаа проблемите на председателот на ВМРО-ДПМН, а тој вети изнаоѓање решение за истите при посетата на Деврца. Со новиот оглас на Министерството за внатрешни работи за вработување на 30 полицајци за потребите на СВР Охрид и 45 извршители за регионалниот центар за гранични работи Југ ги задоволиле потребите и ќе гарантираме безбедност на целиот регион, истакна министерот за внатрешни работи Митко Чавков. Академик Цветан Грозданов го представи фреско живописот на Света Софија Охридска во светлината на неновите проучувања во светот. Голем број археолошки наоди пронајдени на археолошките ископувања на локалитетот кај манастирот Света Богородица Перифлепта. Лажна дојава за пожар ја алармираше територијалната противпожарна единица во Охрид. Работата на итната медицинска помош и дежурната служба во Охрид е во полнек. Ова се само дел од настаните кои ги обработуваме. Во продолжение трите топ настани кои го одбележуваат денов. Модерна плажа кај Подмолје, решен проблемот со канализационната мрежа во Горенци. Председателот на ВМРО-ДПМН е во обиколка на Дебарца. Фреско живописот на црквата Света Софија во центарот на светот. Најмалку 17 мртви во самоубиствен напад во Багдад. Не го менувајте каналот. Првиот дневник на регионалната телевизија У2 во 16:30. Добар ден. Прв дневник на регионалната телевизија У2. Околу 350 жители на село Горенци, општина Дебрца, од следниот месец ќе бидат приклучени на нова канализациона мрежа, а наскоро ќе се реши и проблемот со водоснабдувањето. Со помош на ИПАРТ програмата во вредност од 250.000 евра, мештаните конечно ќе си ги решат проблемите кои имаат долга историја. Ова денеска го констатира лидерот на ВМРО-ДПМН Никола Груевски и градоначалникот на општина Дебрца Игор Трајковски при денешната средба со горенчани. Жителите на село Горенци, општина Дебрца, од идниот месец конечно ќе бидат приклучени на канализациска мрежа. Од идниот месец ќе профункционира новиот систем за третман на отпадните води во вредност од 250.000 евра, обезбедени со средства од ИПАРТ програмата, а со помош на Агенцијата за рурален развој. Со овој проект, како што рече лидерот на ВМРО-ДПМН Никола Груевски, ќе се исполни едно од поважните барања на мештаните од ова село, а со самото тоа ќе се реши еден од нивните најголеми проблеми. Ова е со средства од владата при полицијата. 250.000 евра, кога ќе биде готов? Па крајот на август треба да биде. Крај на август. Така. Колку жители има сега во Горенци? Во Горенци има околу 350 жители. 350. Горенци ми е мешано село, албанци и маканци. Така да, заеднички не ги издвојуваме. Така е. И помагаме на сите. Како што се констатираше, новата канализациска мрежа ќе биде поврзана со регионална колекторска мрежа за третман на отпадни води, која опфаќа повеќе села од тој дел на општината и чија изградба е во завршна фаза. Ќе биде поврзана кон главниот колекторски систем за третман на отпадни води околу Охридското езеро. Овие две села ќе се поврзат на регионалниот колектор кој се поврзува во... Чај за, оваа канализација е за, за Горенци. За Горенци само, така? Колко ќе чини ова? Ова ќе чини 250.000 евра. 250. Ки се поврзува таа со нешто? Таа се поврзува на регионалниот колектор, кој што се финансира преку ЕИБО, транспорт и врски. Ова е со средства од владата при полицијата. Да. 250.000 евра, кој ќе биде готов? Па, крај на август, крај на август.
На средбата мештаните го информираа и го прашаа Груевски како да ги надминат проблемите со водоснабдувањето, односно рестрикциите на доток за вода на пиење во летните месеци. На ова градоначалникот на општина Дебрца Игор Трајковски реплицираше дека проблемот веќе е решен. Порачана е нова пумпа за вода за пиење што ќе биде инсталирана во текот на август годинава, со што периодов и овој проблем ќе има успешна завршница. Водата имаме решение, значи проектов от АИБА, значи ќе започне реконструкција на водоводната мрежа во Трбеништа. Меѓутоа овде се работи за снабдевање вода со Дунари, значи со Дунди, со Дунари. Во истиот проект имаме ставено, бидејќи носиме за Подмолје, во Ровни, Горенци и дел во Трбеништа вода, од истиот Дунар. Пумпата што е моментално и застарена, е со капацитет од 12 литри во секунда. Сега во новиот проект имаме предвидено 20 литри во секунда да пумпа вода. Тоа значи дека 8 литри ќе покрие сите загуби. Немате што нема вода или пумпата е со? Пумпата. Со таа појаката пумпа ќе се реши. Жителите на село Горенци изразија огромна благодарност за решавањето на нивните секојдневни потреби и го искористија присуството на Груевски да побараат од институциите да се погрижат и за уредување на транспортот на населението, односно да обезбедат поголема редовност на локалните превозници на закупените линии од селото и кон селото за Охрид. Груевски им вети дека во скоро време ќе добијат бараните потреби и плус ќе имаат дополнителни бенефиции. Модерна плажа на Охридското езеро кај Подмолје. Општина Дебрца од неодамна доби ново изградена пешачка патека, а најавено е дека жителите на оваа општина ќе добијат и плажа. Изградбата на новата плажа треба да почне кон крајот на оваа или почетокот на идната година. Лидерот на ВМРО-ДПМН е Никола Груевски во посета на Општина Дебрца. Груевски имаше можност да ја посети ново изградената пешачка патека на брегот на Охридското езеро, во близина на Подмолје. За изградбата на оваа патека, Министерството за транспорт и врски одвои 12 милиони денари. Приубава плажа со повеќе содржини и очекувам дека следната година да атендирираме. А ќе има паркинг некаде во близина? И повеќе беше најважно да затоа направивме пешачка патека за да изградиме паркинг. Предходно овде не можеше, бидејќи ова е регионален пат и немаше како да се паркира. Сега де факто направивме една лента за паркирање и плюс пешачка патека. Министерот за транспорт и врски Владо Мисајловски истакна дека во овој простор е предвидено и да се изгради и плажа збогатена со дополнителни содржини, ресторани, платформи и мало пристаниште, за која идејното решение е веќе изработено. Любо Карче, ова инвестиција од 12 милиони денари. Прва фаза е пешачката патека. Се зборевме со градоначалникот да ставиме уште некои дополнителни содржини, за да има повеќе. Сега ставивме и скалички, да има да видиме ако може нека платформа да ставиме, за граѓаните да може да се симна доле, плюс тука крста да го фрлади. Граѓаните ми каже една платформа, ако може па сега гледаме на кој начин тоа да го направиме дополнително. И потоа да може да направите некоја концесија во иднина. Изградбата на новата плажа според најавите треба да започне кон крајот на ова или почетокот на идната година. За време на својата посета на Охрид, председателот на ВМРО-ДПМН Никола Груевски ја посети пешачката патека студенчишта Хотел Парк, која во моментов се гради. За време на посетата му беше презентирано што досега изградено, како и докаде се активностите за нејзина целосна изградба. За време на прошетката се сретна и со членовите на Унијата на млади сили од Охрид, кои вршеа презентација на владините проекти за млади лица. Ова колку метра што го направивте? Ова е 420 метри. А тоа 600 треба. И не, целосно. После тие 420, значи патеката оди на кај Хотел Парк. Аха. Во тој правец. Значи таму работиме веќе на дополнителните 630 метри. Изградени се 420 метри на овој дел, вкупната вредност е 11 милиони 800 хиляди денари на изградениот дел. Дополнително тендерот за останатите 630 метри е 15 милиони 600 хиляди денари. Ова многу во напрено. Ова е убави канделабри. Да. Коти културно убава плочки, широко. Може многу луѓе се пиша. Луѓето се. Добар ден. Како сте? Добро. Добро.
Како сте? Здраво, председателе, како сте? Како е? Ево, делиме флаери и промовида мерките за млади. За млади, а? Одлично. Кои ги... Доста се популярни. За нова куќа? До 35 години? Да, многу популарен проект. Ова за што? Тоа е за активности за намалување на невработеноста на младите и тој добар проект. Овие полуносите што ги даваме за вработување на млади. За вработување. Бесплатни учебници. 100 најдобри студенти. Аха, 100 најдобри студенти на додипломските студии. Исто да. И промовиравме и проектите пред... Ова е најдобрите во Париз, Венеција и Барселона. Да. Одлично. Доста се заинтересирани за тој проект, за младите, знаете, за шета и не за... Првата група отиде. Да, првата група. И ги гледав на телевизија, одлично се поминав. Добра. Супер, супер. Купи куќе за млади. Купи куќе. Одлично. Супер, бе поздраво. Голем број археолошки наоди пронајдени на археолошките ископувања на локалитетот кај манастирот Света Богородица Перивлепта. Овој локалитет ќе добие еден нов изглед со конзервацијата на фреско живописот во црквата Света Богородица Перивлепта, која треба да заврши до крајот на август оваа година. Во склоп на комплексот ќе има конаци, камбанарија и галерија на икони кои ќе бидат интересни за посетителите. За време на својата посета, председателот на ВМРО-ДПМНЕ Никола Груевски во Охрид оствари посети на некој од археолошките локалитети, како и изврши увид во активностите кои се одвиваат во Црквата Света Богородица Перивлепта. Министерката за култура Елизабета Канчес-Камилевска го информираше докаде се активностите за конзервација и реставрација на конакот, како и дека се очекува целосно да заврши и конзервацијата на фреско живописот во Црквата Богородица Перивлепта. Сеќавате бивте тука кој се отсечна на конакот, а Перивлепта готово уште е до крај на август и на целиот фреско живописот во Црквата. Груевски имаше можност да ги види и археолошките ископувања што се прават на овој локалитет, како и слушна што се е пронајдено како археолошки наоди на овој простор. Да? 12-та македонско-хелинистичка период. Со богати наоди, значи златен накид. За фортификација, има доста керамички садови, лични предмети, бронзини. Ово е кај да копнеш во Охрид? Да. Па златната маска е само на 5 метри од до крајот на месец август треба да заврши целосната конзервација на фреско живописот во Црквата Света Богородица Перивлепта. Па заедно со конакот, галеријата на икони и камбанаријата, манастирот ќе добие еден нов лик каде сите посетители ќе може да уживаат. Остварени ветувањата на владеачката партија ВМРО-ДПМНЕ во Ботун. Во реализираните проекти спаѓаат изградба на три улици, канализација и тротоари. Со решавањето на проблемите на граѓаните кои живеат во рурални средини, ќе се допринесе да се спречи иселувањето на овие луѓе кон поголемите градови. Изградба на три улици, канализација и тротоари се дел од остварените ветувања на владеачката партија ВМРО-ДПМНЕ во село Ботун. Оваа инвестиција во Ботун е изнесува околу 9,5 милиони денари, решава одредени проблеми тука на граѓаните. Секако, има и други проблеми што ги засегаат луѓето во овој крај, во сите населени места, и ние ќе се обидеме чекор по чекор да ги надминеме сите. Затоа и ми беа овие средби со граѓани, особено тука во населеното место Бутум, каде што внимателно ги слушав луѓето, преземавме одредени обраски за некои проблеми да се решат, што се од општ карактер. Имаше и такви кои што се од индивидуален карактер. Ја секоја се обидуваме и на таквите да преоѓаме со полна сериозност и каде што имаме можност да ги решиме. Председателот на ВМРО-ДПМНЕ Никола Груевски истакна дека се обезбедени околу 1 милион евра за општина Деврца. Овдека во општината Деврца во два наврати преку владата, преку агенцијата за рурален развој обезбедени се 500.000, односно над 500.000 евра вкупно со програмата од 2013 35 милиони денари и со програмата од 2015 30 милиони денари, што е повеќе од 1 милион евра инвестиција во различни проекти.
Со ова ќе се решат многу проблеми на граѓаните кои биле принудени да се селуваат во поголеми места, додава председателот на ВМРО-ДПМН Никола Груевски. Ние ги исполнуваме ветувањата кои ги дадовме. За мене е особено важно да ги оствариме ветувањата за граѓаните, додава тој. Со новиот оглас на Министерството за внатрешни работи за вработување на 30 полицајци за потребите на СВР Охрид и 45 извршители за регионалниот центар за гранични работи Југ, ги задоволивме сите потреби и со полн капацитет гарантираме безбедност на целиот регион, истакна министерот за внатрешни работи Митко Чавков. Министерот за внатрешни работи Митко Чавков во врска со новиот оглас на Министерството за внатрешни работи за вработување на 30 полицајци за потребите на СВР Охрид и 45 извршители за регионалниот центар за гранични работи Југ, истакна дека персоналните капацитети на ова поле се подигнати на соодветно ниво. За Охридско-Струшкиот регион и не само за Охридско-Струшкиот регион, за сите регионални сектори успеавме да ги подигнеме персоналните капацитети на соодветно ниво. Значително ги подигнавме, бидејќи вративме полициски службеници од прва, втора, трета генерација кои има завршено курс за полицајци и беа на работа во Скопје. Тие се вратени сега на регионално ниво. Покрај нив примивме минатата година и полициски службеници со високо образование во криминалистичка полиција. Ние имаме потреба од полициски службеници. Она на што гледаме како особен критериум е секако етничката припадност, додава министерот Митко Чавков. И мислам дека имаме сега оптимална бројка со која можеме да го покриеме целиот овој регион. Меѓутоа, се уште морам да потенцирам дека имаме известен недостаток и работиме на тоа практично да го оптимизираме. Тука кога зборувам само за СВР Охрид, зборувам и за регионал центар за гранични работи Запад, така да генерално според нашите проекции со овие примања, со овој конкурс сега што е во тек, ние значително ќе ги задоволиме сите потреби. Со овој конкурс ние ќе ги задоволиме сите потреби и со полн капацитет ќе се гарантира безбедноста на целиот регион, истакна Чавков. Света Софија е автентична и оригинална по фреско живописот и историјата, која крие многу интересни факти и податоци кои ретко кој ги познава, вели академик Цветан Грозданов. Тој на своето предавање во куќата на Уранија пред присутните откри многу интригантни факти представени преку основната тема – фреско живописот на Света Софија Охридска во светлината на најновите проучувања во светот. Познатиот академик Цветан Грозданов синоќа во куќата на Уранија во Охрид многу детално и поучно ја разработи и представи темата околу фрескоживописот на Света Софија Охридска во светлината на најновите проучувања во светот. При предавањето Грозданов откри многу неоткриени и непознати факти за црквата Света Софија, доста интересни и оригинални за посетителите. 1950 година, која јас добро ја паметам, беше организирана голема издолжба југословенска средновековна уметност во Палат Шајо во Париз. И таму заминаа ремек дела од тогашна Југославија, меѓу кои и неколку копии на фрески од Света Софија. Тогаш Света Софија влезе во таа орбита, иако е таја позната од меѓу двете светски војни, за незинто спекарство имат пишувано двајца истакнати историчари на уметноста. Според Грозданов, Света Софија е посебна и автентична по фреските, но и по самата местоположба историја. Одржаното предавање во рамки на манифестацијата научна и уметничка визита 2016 Охрид на Македонската академија на науките и уметностите. Лажна дојава за пожар ја алармираше територијалната противпожарна единица во Охрид. Дојавата била за една од охридските плажи. Се поставува прашањето дали се работи за совесни граѓани или некој си поигрува со туристичката сезона во Охрид.
Околу 10 часот во територијалната противпожарна единица во Охрид било дојавено за пожар на една од охридските плажи, при што на терен е излезено со две противпожарни возила и 8 пожарникари. Уште пред да стигнат на лице место им било јавено дека пожарот е изгаснат, но сепак пожарникарите отишле на лице место и откако се уверили дека нема пожар се вратиле. Дознаваме дека на плажата немало струја пошто бил активиран агрегат кој при палењето испуштил чад. Прашањето што се наметнува е дали чадот ги вознемирил некој од присутните на плажата, при што е информирале територијалната противпожарна единица, или некој сепак си поигрува со туристичката сезона и охријани. Да се надеваме дека во овој случај сепак станува збор за совесни граѓани, зашто замислете што можеше да се случи доколку имаше пожар на некоја друга локација, а двете противпожарни возила беа пратени ни на сосема друг крај на градот. Работата на итната медицинска помош и дежурната служба во Охрид е во полнек. Нивната работа овој период од годината е значително зголемен со оглед на тоа што и градот е препон со гости. Горан Симјановски, раководител на итната медицинска помош, истакна дека пациентите најчесто се жалат на вртоглавица, главоболка, покачен крвен притисок, а доста зголемен и бројот на сообраќани несреки кои најчесто се случуваат во делот на изградбата на патниот правец Охрид-Кичево, пред се поради непочитување на поставената сообраќајна сигнализација. Зголемен број интервенции на итната медицинска помош, раководителот Горан Симјановски истакна дека во летниот период дежурната служба има повеќе работа, за разлика од периодот кој што е вон сезона. Тој вели дека соодветно одговараат на тоа со зголемување на бројот на лекари во ударните термини, а планираат да се зголеми и бројот на екипите во итната служба. Сем стандардните чести колапси кои што се случуваат, хипотензии пред се заради промена на време, доста е зголемен број на сообраќајните несреќи, тоа морам да кажам. Нема ден а да не добиеме повик за сообраќајна несреќа. Тоа најчесто тие се случуваат на магистралниот пат Охрид-Скопје, во делот каде што е изградбата на новиот пат, пред се заради на непочитување на соодветната патна сигнализација. Симјановски вели дека меѓу најчестите симптоми на кои се жалат граѓаните, а особено младата популација, е главоболката која често се појавува при нагло паѓање на температурите, како и низок притисок. Помеѓу другите тегоби се и варирањето на крвниот притисок, омалаксаност на телото, како и болка во коските. Од итната медицинска помош препорачуваат во овие денови кога има зголемена и зачестена промена на временските услови, да се избегнува поминување повеќе време на отворено, непотребно физичко оптеретување, а се препорачува и конзумирање на полесна исхрана со зголемен внес на течности. Во спортскиот блог ви известуваме за синокешните надпревари од турнирот во Мал Футбал Вилгошти 2016, каде на три надпревари бодовите се поделија по службен пат, односно единствен надпревар кој се одигра беше оној помеѓу Голден Бич и БВ Принт. Во спортскиот блог и за одложеното европско првенство во кошарка до 18 години, како и за исклучувањето на Русија од Олимписките игри во Рио. Синоќа 3 од 4 мечеви на турнирот Велгошти 2016 се решија по правен пат место со игра и борба на теренот. Единствениот надпревар кој се одигра беше помеѓу Голден Бич и БВ Принт, кој заврши во корист на Голден Бич со 3:1. До службени победи стигнаа екипите на плажа и ресторан Свети Јован Канео, Лакочерей и Мистер И. Откако нивните противници Илинче Мешеишта, Мешеишта и Фул не се појавија на теренот во Велгошти. Вечерва се планирани да се одиграат над преварите помеѓу Бокоп и Александрија, Екош Пар и Санитарија Грини, Компани Филип со Дакота Инжиниринг и ресторан Кај Мече со Инсомнија.
Во дневникот на регионалната телевизија од вас следува временската прогноза. Почитувани, на регионалната телевизија ОДВА го следавте првото издание на дневникот. Останете со ОДВА телевизија и имајте пријатно попладне.